Родителите на Влај изминатиот период добија две нови детски игралишта. Може ли да ни кажете што поточно беше поставено? Така е, населбите Влај 1 и Влај 2 добија нови детски игралишта кои се изработени по европски стандарди, безбедни за користење, од дрвен материјал. Второто игралиште во Влај 2 е во завршна фаза, со тоа што така да мислам дека и овие две населби сега ќе може да ги користат и да се радуваат дечињата и да играат на истите. Што се е поставено во игралиштата? Па оние реквизити стандардни што ги имаме и во другите населби, значи поставени се тобогани, клацкалки, лулашки, куќички, куќарка мала, куќарка голема, клупи за родителите, корпи, заштитна ограда и така натаму. Дали досега се користат? Имате ли некоја информација каква е посетеноста? Да, особено кога е добро времето, почнувајќи од пролет па се до доцна есен, и како се користат во населбите овие детски игралишта и се катчиња за играње за најмалите и радост и за повозрастните кои ги носат децата таму. Се предвиди ли нешто околу нивна заштита и за овие и за останатите игралишта? Да, во главном ние редовно ги сервисираме, значи оние оштетувања кои настануваат. Еве овие игралишта новите што ги правиме, што се од дрвена опрема, се и заштитени со заштитна ограда. И тоа во поново време не ставаме веќе онаа обична жица која многу лесно се кине, туку ставаме така наречена бигована жица. Се трудиме на сите начини. Можам да споменам дека и на, да речеме, на плоштадите, на 4 плоштади кои ги имаме во минатиот период изградено, имаме воспоставено и физичко обезбедување. Имаме најмено агенција која што е лиценцирана за таа работа. Така што во 8 месеци во годината, кога има поголема фреквенција на луѓе на истите, имаме 16 часовно чување, додека другите 4 месеци кај што е намалена поради постуденото време, каде што е намалена фреквенцијата, тогаш имаме патролно чување на тие објекти. Се решивме за ваков чекор затоа што опремата која што е поставена, урбаната опрема, фонтаните и така натаму на овие плоштади е малку поскапа за одржување и така натаму, и со тоа сакаме да ја заштитиме од разни вандализми и така натаму. Од кога започна ово обезбедување на плоштадите што го споменувате, дали до сега дава некои резултати? Па започнавме од месец јуни, така да веќе е еден месец веќе како има. Сметам дека има затоа што од тој момент речиси да сме немале никаква интервенција на тие плоштади, опремата е сочувана за сега и мислам дека она нарушување на јавен ред и мир кој е навечер некогаш доаѓа од некои несовесни граѓани дека е исто така намалено.